Заедничка соработка меѓу општината и Регионалниот центар за управување со кризи договорена денес на заедничката средба во кабинетот на градоначалникот Благој Бочварски. Двете страни ги ставаат на располагање сите ресурси, со посебен акцент ставен на корелацијата и комуникацијата како полесно би се справиле и настапиле во случај на елементарни непогоди. Ова ни е прва средба, ги поставивме темелите на соработка и верувам дека во иднина ќе имаме успешна соработка, рече градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски. Се ставивме на располагање на Центарот за управување со кризи како општина Штип со нашите ресурси, со нашите јавни претпријатија, разменивме мислења и информации како би функционирале во услови на кризи, како би одела таа комуникација, се со цел граѓаните да бидат запознаени за одредени елементарни непогоди, можеби, за се она што би се случувало во такви услови во нашиот град, како ќе тече комуникацијата и како ќе реагираме и ќе соработуваме за да избегнеме поголеми штети, кризи и непогоди кои што би се случиле во Штип. Претставниците од Центарот за управување со кризи на денешната прва средба потенцираа дека имаат одредени недостатоци со кои се соочуваат во работата и ќе мора да се надминат, а се во интерес на граѓаните. Во моментот проблем е недостигот од материјално-технички и човечки ресурси. Извршивме запознавање на целите и задачите на Центарот за управување со кризи и улогата на општината во системот за управување со кризи како најмасовен субјект заедно со граѓаните во системот. И покрај ова извршивме, нели, и поточно дадовме конкретни забелешки за подобрување и продолжување на координацијата, комуникацијата и соработката помеѓу овие две институции. На Центарот за управување со кризи им е потребно теренско возило. Се работи на стратегии, Советот на општината дополнително ќе донесува планови, а ќе се одвојуваат и средства од буџетот на општината, но комуникацијата е многу важна, тоа го заклучивме на денешната средба и нашите ресурси се тие кои ги имаме и ги ставаме на располагање, рече градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски.